Околу 4.000 граѓани заклучно со 11. март направиле увид во избирачкиот список за престојните избори. 6 од нив, како што објави Државната изборна комисија, барале промена на податоците. 9 лица барале запишување на своите податоци во избирачкиот список, а 5 мина побарале податоците да им бидат избришани. Увид во избирачкиот список кој ќе биде можен до 18. март може да се направи преку веб страницата на ДИК, а по електронски пат граѓаните може да поднесат и барање за измени во списокот. Заклучно со 11. март, 21 лице поднеле барање за промена на податоците по електронски пат, од кои тројца барајле бришење на податоците, а 7 мина запишување во избирачкиот список.